Во моето истражување, како што кажував, браќа и сестри кои биле разделени, во едно време од еден период во нивниот живот се запознаваат. И А притоа не знаат дека се не знаеле дека се брат и сестра. Да не се деси инцест, така? Тоа мислиш? Да, да не се направи инцестот, затоа што тоа е најстрашната работа за сите тие. Да. Што растеме без нашите биолошки родители, а пола и повеќето се живи и голем дел починати. Сега вака ќе кажам, затоа што откако ги издвоја братот и сестрата, тие се запознаваат едно време. И ова кажуваш реална случка, реална слика, така? Да, и тоа од Македонија, од Македонија, но надвор од државата. Е, сега што се случува? Се запознаваат, се заљубуваат еден во друг, брат и сестра. О, меш. И втора работа, тие стапуваат во брак. Во брак? Да. Мислам дека и деца има, откако ја дознаа ситуацијата што со нив се случило, само они тоа го знаат. И ова е реалноста од моето истражување. И ја и до ден денеска истражувам.